Голема трагедија во скопско Шуто Оризари. Во пожар загинаа две дечиња на 3 и 1,5-годишна возраст. Пожарот зафатил четири куќи, а дечињата починале откако над нив паднала кровната конструкција на една од куќите. Командантот на противпожарната бригада Скопје, Владимир Симоновски, за Алфа вели интервенирале одма откако ја примиле пријавата во 13 часот и 25 минути. Покрај возилата од пожарна, на лице место имаше и полиција, а на терен излегле и три возила од брзата помош. Интервенирано беше првично со две возила од Битпазар, од подцентар Битпазар, па после тоа од автокоманда пративме уште две возила. Отидовме на лице место со командирот со петото фактички возило. Констатирано е уште во стартот дека самата кровна конструкција и плафонот на куќата паднало врз дечињата. Жителите на Шуто Оризари се жалат дека пожарите се доста чест и голем проблем во нивната општина. Велат долги години бараат да се формира противпожарна бригада таму, но институциите како да се глуви на нивните барања. Време е веќе, без разлика кој ќе дојде на власт, да воспоставиме противпожарна единица за да немаме такви немили случаеви. Ако имаме време и начин и енергија вакво да организираме балови, да организираме разноразни настани, можеме и мораме да воспоставиме и формираме противпожарна единица на локално ниво. По трагедијата на лице место беа и техничкиот премиер Оливер Спасовски и техничката министерка за труд и социјала Рашела Мизрахи. Во оваа улица зад мене се случи трагичен пожар, во кој за жал животот го загубија две дечиња, едно на 3-годишна возраст, другото на 1,5-годишна возраст.